Според анкета, направена од веб портала од факултети.мк, асистентот магистер Михајло Петровски од факултетот за медицински науки е избран за најинспиративниот асистент на универзитетот Гоце Делчев. Петровски е секогаш тука за студентите, а велат дека неговите вежби се едни од најинтересните на овој факултет. Тоа се само дел од коментарите кои што студентите ги оставиле за асистентот Петровски. Универзитетското радио и телевизија разговараше со него. Се обидовме да дознаеме што го прави посебен и инспиративен. Зошто токму тој е избран за најинспиративниот асистент? Сепак, тој нивен суд мене исклучително многу ми значи. Ако морам јас да се направам анализа зошто студентите гласале за мене или зошто студентите баш ме избраа за асистент, најинспиративен асистент, сметаме дека тоа е пред се мојот однос кон нив. Исклучително големо внимание насочувам кон тоа да им пренесам поголем дел од моето собствено знаење кон нив, да се насочам кон нивната желба и потреба за изучување нови работи, да бидам еден тип на пријател со нив и никогаш, верувајте ме, никогаш во мојот живот не сум се поставил да тоа да јас бидам посупериорен во однос на нив, да повторно им пренесам што е можно поголемо знаење кое што понатаму ќе им служи во нивниот живот, во нивниот професионален напредок. Оно што е битно е дека јас и студентите постојано си ја менуваме логата на најинспиративен. Јас како најинспиративен асистент ме инспираат да бидам се подобар и подобар, но и нив да им пренесам што е можно поголемо знаење за да како такво го можат да го понесат во собствениот живот и професионален напредок. Предпоставам дека најмногу контакт нели имаат со вас преку предавањата, вежбите, секогаш професорите бараат некои различни начини да го пренесат тоа знаење и што е она, како се одвиваат вашите предавања, вашите вежби? Јас како доктор на стоматологија, магистер на стоматолошки науки, со доминантно вклучен во изведувањето на клиничките вежби на стручните стоматолошки предмети. Тоа значи дека најголем дел од моите вежби се насочени кон практичните вештини, кон работа со пациенти. Во случаите секако кога немаме пациенти, се трудам со студентите да разработуваме различни случаи врз основа на рентгенграфи, врз основа за замислени пациенти, разгледуваме фотографии за различни типови на заболувања. Самите студенти се решаваат собствени стоматолошки проблеми, се со цел нели да тие стекнат што е можно поголеми практични вештини и нели една мануелна оспособеност. Оно што е исто така значајно е дека во текот на моите вежби јас не се насочувам само кон предметот кој што во дадениот момент го изучуваат. Туку се насочувам кон изучување на стоматологијата во севкупност, онаква каква што нив ќе им биде потребна во секојдневната работа. Така, интересно е тоа што, да речеме, вие сте од медицински факултет. Обично за образованието зборуваат правниците, зборуваат оние кои што се занимаваат со обштествени науки. Меѓутоа, еве, вие сте пример дека и професори од медицински факултети од другите науки може да бидат одлични педагози, предпоставам одлични професори. Што според вас е добро образование? Како е добро образование? Ние постојано нели се трудиме да најдеме некакви механизми за тоа што е подобро образование? Е според вас што е? Па на вистина интересно прашање. Солидното или доброто образование според мене се состои од две алки кои што се меѓусебно комплетно да немаат можност да се одвојат. Тоа е доброто теоретска подготвеност од една страна, а од друга страна пак да со студентите во текот на студиите се здобијат со доволно количество на практични вештини и да направиме нивна една мануелна оспособеност. Теоретското познавање би им служело понатаму во работниот век за да спречат појава на одредени компликации во работата без разлика дали тоа станува збор за здравствени или нездравствени, а исто така таквата теоретска способност и оспособеност ќе им овозможи да на студентите понатаму во текот на животот ги спречат појавата на ваквите компликации. Ваквата само теоретско познавање не би можело да биде, односно е неминовен дел од оној процес на знаење кој што мора да биде надополнет со тие практични вештини, односно мануелно оспособување. Е сега тука со мене нема се сложат студентите и секогаш велат нели ние премногу теоретски учиме и се подготвуваме, преобемен е материјалот, јас не се сложувам. Јас сметам дека целото оно знаење кое што го добиваат во текот на студиите им представува одлична база за понатамошно надгледување. Денеска сме сведоци на постоење на големо количество на нестручен кадар. Јас и се надам дека колегите од сите медицински струки се надевам искрено дека се насочени кон способување на кадарот. Да, по излегувањето од нашите студентски клупи бидат способни да влезат веднаш во бизнесот и да здраво работат.
Го спомнавте бизнисот, спомнавте вашата професија, не спомнавме на стартот, кои предмети точно вие ги држите? Јас сум насочен кон предметите кои што се во четвртата и петата година студирањето на студиите по дентална медицина, односно ги изучуваат кај мене клиники, односно предметите од пародонтологија, орална патологија и медицина. Се надам дека ова интервју ќе им биде интересно на студентите, меѓутоа ќе биде корисно и за другите професори или другите асистенти кои што исто така, да речеме, сакаат да пренесат на поинтересен начин своите знаења. Што според вас треба да има еден професор, еден асистент, еден предавач на 21-виот век, еден модерен предавач, кои карактеристики, што е што треба да го... Да. Еден современ професор. Прво треба да биде водич низ стекнувањето на знаењето на студентите. Доминант. Понатаму тој треба да биде еден мотивирачки фактор кој што ќе го натера студентот да го расшири погледот, да свати дека има можност за впивање на нови знаења, да биде пријател, да биде строг, но никогаш да не прави ништо на штета на студентите. Секако тука мораме да ги спомнеме како фактори на да се тоа добрата дидактичка и методичка подготвеност на професорот. Понатаму таа нескржавост во пренесувањето на своите знаења и добрината што треба да поседува еден човек. Ние сме сведоци дека во современите земји, во Западна Европа, во Америка, во Австралија, знаењето и доброто академско учење е насочено кон повеќе практични вештини. Се надевам дека, иако сметам дека денеска се уште на студентите им фали на практична клиничка настава и мануелно способување, се надевам дека со помош на ваквите практични знаења и на дополнување вежби кои што би ги имале, би направиле студентите еден комплекс, една заедништво на практичната и теоретската настава и на тој начин најлесно би можеле да го совладат целокупниот материјал. Исто така, сметам дека една од најголемите вештини кои што треба да ги поседува еден професор е трпението. Вие знаете што од мали, замислете дека да секој дете би се откажало од учењето за одење при секое паѓање. Не може, никој дете не се откажува. Така и студентите не треба да се откажуваат од своите активности. Потребно е во секое време да ги поддржуваат собствените студенти. Јас на моите вежби секогаш сум кажал дека студентите, освен што добиваат знаење, мора да добиваат и нешто позитивно, да имат позитивни ставови на животот. И она што е многу значајно е дека студентите мора да се мотивираат. Секое мотивирање на студентот ќе има неминовно како фидбек поголемо знаење од страна на студентот и тука секако е посветеноста на науката, љубовта кон тоа да му пренесеш на некој знаење и секако на крајот мора да се напомене е дека битна е либералноста и комуникацијата студенти како еден тип на карактер на еден современ професор. Ние денес разговараме овде во ординација. Може колегата да помогне за гледачите на Facebook да ја погледнат и ординацијата во која што се наоѓаме. Што се прави овде со студентите по медицина? Се држат ли овде овие вежби? Да. Значи, најголем дел од клиничките вежби, кои што барат работа со пациентите, се изведуваат во овој комплекс, кој што се состои од неколку амбуланти, во кој што студентите имаат можност за стекнување на практичните знаења од областта на стоматолошките предмети. Вие сте избран за најинспиративен, меѓутоа морам да ве прашам кои личности на вас ви се инспирација, освен како што рековте студентите, кои други личности вам ви се инспирација? Уф, навистина тешко прашање. Да, повторно ќе се вратам на студентите. Например, мојата инспирација или најинспиративна личност во различните моменти ми се различни. Еве, например, најинспиративен студент може да биде студентот кој што не може да ја совлада теоретската вежба или вежбата, на која што бара дополнително објаснување. Тој е инспиративен ради тоа што бара помош во совладувањето на потребната материја. Понатаму, најинспиративна личност може да биде студент кој ќе дојде на испит и ги одговори сите прашања одеднаш. Секако, дел од најинспиративните личности во мојот живот беа професорите кои што ме насочија кон стоматологијата и кон науката во целост. На нив им должам огромна благодарност за тоа што се и секако повторно тука се студентите на кои што заеднички издржавме во овие мигови, се надам дека уште многу ќе издржиме заеднички. Во кој полиња се специализирате вие? Конкретно знам дека се уште учите пред. Да, јас сум на специализација од областта на пародонтологијата, односно областта која што е насочена кон зачување на здравите потпорни ткива на забот. Михајло, ви благодарам за овој разговор, се надам дека ќе останете на угледи и ќе останете на инспиративниот. Благодарам и на вас.